Today we are here to look at the role of the boards for trust. Ovaj projekt je во врска со подобрување на соработката помеѓу универзитетите, приватниот сектор и општините. Започна во август 2016 година. Денеска ќе одржиме една работилница која што ќе разгледа улогата на одборите за доверба и соработка со јавноста и имаме присутни нова работилница лица кои што членуваат во овие одбори, ќе споделиме наше искуство со нив и кое што е поврзано со подобрување на соработката помеѓу универзитетите и приватниот сектор со цел подобрување на економијата, студиските програми, со цел дипломците да можат да најдат соодветни вработувања по завршување на факултетот. Главните точки за кои што ќе зборуваме денеска се диалогот и соработката помеѓу универзитетите и приватниот сектор. Инаку во Обединетото кралство имаме така наречени секторски групи кои што служат за подобрување на соработката помеѓу универзитетите и компаниите. Тие се среќаваат на редовна основа и дискутираат за содржината на студиските програми и нивни понатамошни измени со цел дипломците да најдат работа што побрзо по завршувањето на студиите. Овие секторски групи кои што ги споменав се среќаваат на неколку месеци. Ние сме мала земја и токму поради тоа мора да вложуваме што повеќе напори со цел да се изгради оваа соработка помеѓу универзитетите и приватниот сектор, да напредна нашата економија, што значи дека овој диалог е можно и важен. Универзитетот е дел од еден значаен проект. Вредноста и резултатите од овој проект ќе придонесат во зајакнување на капацитетите и отвореноста на институцијата, бидејќи станува збор за создавање на систем во кој што покрај редовните вработени на институцијата ќе можат да се вклучат во носењето на одлуки и сите засегнати страни, односно таму каде што студентите по завршување на своите студии ќе може да се вклучат во своите работни места. И ако можете да забележите, денес станува збор за една многу поширока рамка на вклучени страни, значи дел од представници од општината, представници од приватниот сектор, представници од стопанска комора, представници од други универзитети. Целта е нивното вклучување да даде придонес во подобрувањето и креирањето на студиските програми со цел за зајакнување на капацитетите и поблиска соработка со тие институции. Затоа се создадени тие одбори за доверба во јавноста, каде што преку одредени искуства на вакви работилници, преку одредени посети во Франција и во Велика Британија, голем дел од универзитетите ќе ги добијат тие искуства и ќе се создадат тие капацитети кои што за жал еве во изминатите години постојано се зборуваше дека се затворени овие институции, дека немаат соработка со приватниот сектор. Еве сега институциите се отвараат, се шири таа рамка и се надеваме дека тој ќе даде еден друг импулс во креирањето на компетенциите на студентите. Кога да има добри контакти со доста компании, во моментот околу 500 студенти имаат стипендии од приватниот сектор, тоа е добар момент, меѓутоа она кое што се уште останува е дел од подигањето на нивото, бидејќи голем дел од праксата и голем дел од реализацијата на тие активности со стопанството, со државните и со приватните институции, се уште е на формално ниво и мора двете институции, односно сите засегнати страни, да станат посвесни за важноста, за праксата на студентите, за заедничко споделување во одговорност и креирање на една мрежа во која што сите ќе имаме доверба едни кон други.